Ви благодарам, претседателке. Почитувана заменик министер, јас конкретно сега зборувам за населеното место Пешталево. Се работи за општина Долнени, да, меѓутоа општина Долнени не е само населеното место Ропотово. И чисто информативно, значи, канализација и во Ропотово и во Десово беше започната, меѓутоа откажана е, не се работи. Од кои причини не знам јас. Вистина е дека беше започната. Ама претходно беше, пак повторно од претходната власт, и не се работи ни во Ропотово, ни во Десово. Зошто? Јас немам информација, можеби како власт вие имате информација, меѓутоа она што вие го кажавте дека се работи во моментов не е точно. Овој амандман се однесува на населено место во општина која што е целосно заборавена од оваа локална власт. Буквално целосно заборавена. Не се работи никаде ништо во ниту едно населено место во општина Долнени. Не е само канализационата мрежа, туку во Пешталево и инфраструктурата е очајна. Она што се асфалтира од претходниот градоначалник, што се направија улиците, неколку улици, тоа е тоа што е сработено. Се работи за живо населено место во кое што жителите се занимаваат со земјоделие, за населено место во кое што има и млади луѓе. И токму заради тоа е и насушна потребата од изградбата на оваа канализациона мрежа. При тоа јас пред мене имам и програмата на Социјалдемократскиот сојуз со кој што излегла на избори во 2016 година. И оваа канализација всушност е ветена и од оваа власт. Меѓутоа, за жал, досега проектот не е ни отпочнат, не е ни реализиран. Покрај тоа, еве, гледам дека сте ветиле и стадион во Пешталево, меѓутоа ништо ни од тоа. Благодарам.